Овој амандман, како што кажав вчера на говорница, се однесува на изградба на кеј во Велес и тоа е еден проект кој што се ветува во претходните 30-тина години, не е од вчера, не е од последната програма и план за живот во Велес, туку е нешто што се ветува 30-тина години. Пред отприлика 20 и неколку години имаше изготвено една проектна документација, имаше целосен проект за отпочнување на изградба на кеот, меѓутоа, како што вчера потенцирав, бидејќи не се реализираат навремено проектите кои што се во некоја почетна фаза, тие ни пропаѓаат, а понатаму со тековите имаме и разлика во цени, имаме и изменување на сите сфери и треба да се прави одново нова техничка документација, нова проектна документација која што чини и многу пари и многу време. Затоа, еве, би апелирал и пак ќе кажам дека ќе го поднесам во буџетот за 2021 година и сметам дека кога за Шипковица се одвојуваат 5,6 милиони евра за уредување на кеот на реката Пена, мислам дека 10 милиони евра за изградба на кеј во Велес би биле сосем доволно и би можело да се реализираат. Благодарам.